Важни сте за нас е мотото под кое година вас отбележува неделата на грижа за стари лица, која има за цел да го промовира активното старење, со која старите лица ќе имаат достоинствен живот. Во рамките на одбележувањето, Обштинската организација на Црвен крст Штип денес проведе акција за бесплатен преглед на шекер во крвта и крвниот притисок во Обштинското основно училиште Славејко Арсов во Штипската населба Баби. На пензионерите од населбата Баби да бесплатно да им се измери шекерот во крвта и крвниот притисок, да им се даде совет за нивно подобро здравје. Поголемиот дел од прегледаните лица направи рутинска проверка на состојбата со крвниот притисок и состојбата со шекерот во крвта, бидејќи истите веќе земаат терапија. Оние кои дојдоа за мерење на крвен притисок, нема некои големи осцилации во дали е повисок или понизок, бидејќи повеќе примаат хронична терапија за притисок. Оние за шекерот исто така немаше големи отстапки, имаше многу што доаѓа со веќе доручкувани, значи и затоа немаше некои големи отстапки, дали е нормален или е покачен. Повозрастните лица се задоволни што се организираат вакви акции во нивните населби. Среден присок, нормален, шекерот се бара нормален, сега ми се качел и готов. Што друго да кажеме, апчиња си пиеме редовно за притисок. Годинава Обштинското основно училиште Славејко Арсов ги отвори вратите за старите лица. Учениците од еколошката секција подготвија здрава храна, која делеа на сите оние кои беа прегледани. Основното училиште Славејко Арсов подготви здрава храна, пакетчиња со овошје на старите лица, под мотото од децата за старите лица. Од иницијатива на учениците од еко одборот на нашето училиште се даде идеја да се дава здрава храна на денешните присутни, со тоа што се доделуваше различни видови на здрава храна, различни видови на овошје, зеленчук. Покрај акциите за проверка на крвниот притисок и шекерот во крвта, Обштинската организација на Црвен крст Штип ќе организира посета на 20 на стари лица, на кои ќе им подели пакети со храна и хигиенски средства.